Сите автобуски постојки во Штип ќе бидат модернизирани, најави директорот на јавното предпријатие Стипион Панче Стефановски. Во прва фаза ќе се реконструираат и ребрендираат, ќе се заменат сите моштетени делови, ќе бидат објавени информативни табли со сите информации за граѓаните за возните редови и термини, а во догледно време треба да добијат еден модерен и урбан лик со дигитални табли и полночи за смарт уреди. Според Стефановски, со новиот концепт, освен што ќе бидат сообраќајно побезбедни и пофункционални, постојките ќе бидат и можност за компаниите. Неголемиот дел од автобуските постојки се на атрактивни локации во градот, со голема посетеност и видливост, и со одлична можност за компаниите да ги искористат како атрактивна рекламна површина и со нивно закупување на одреден период, на најдобар можен начин да го презентираат својот бренд или производ пред граѓаните. Со ова, јавното предпријатие Стипион ќе обезбеди дополнителен приход, кој ќе го намени за развој на линискиот превоз.